Дека корупцијата и криминалот се навлезани во речиси сите пори на општеството, докази и примери има многу. Впрочем, последиците и состојбите во повеќе гранки сами по себе зборуваат дека во државата со децении не се воделе реални политики и дека секој нереално профитирал каде што ќе најдел. Примери во сточарството потврдуваат дека наместо да се стимулираат што поголем број сточари во развојот, поединци буквално се богателе врз грбот на другите, уривајќи ги сите позитивни програми и проекти. Дека многу нешта низ годините не штимале, сведочат и судски постапки кои цела деценија се влечат по судски лавиринти, во кои не се знае кој кого изманипулирал или кој е повеќе изманипулиран. Сточари од регионот сведочат дека имало години кога, например, јагниња се откупувале по 130 до 140 денари за килограм жива мера, а на извозници им се продавани по 200 до 240 денари за килограм, при што се остварили огромни финансиски разлики. Во таквите бизниси биле вплеткани и сточари, кои во матните пазарни состојби гледале одлична можност за екстра заработка. Од таквиот лов во матно пропаднале помалите одгледувачи на овци, кои практично добивале најмалку, а се издвоиле мал број на манипулатори кои и сега го собираат кајмакот од разни државни мерки, субвенции, нерегуларни трговии со млечни производи и слично. Не е поразлична состојбата и во краварството и свињарството, каде едни добивале државни пари преку рета, други со месеци и години чекаат да си го добијат тоа што ги следува. Неслучајно се затворија десетици мали фарми, од кои неколку грла крави и свини, бидејќи храната и другите давачки станаа поскапи од пазарните и откупните цени на млекото и месото. Таквата политика ги натера и луѓето во селата да купуваат млеко и замрзнато месо од маркетите, наместо сами да ги произведуваат.